Нова мерка за вработување на лица со завршено основно и средно образование. Истата има за цел најпрво да ги обучи кандидатите, а потоа и трајно да ги вработи и е во трајност од 9 месеци, а кандидатите при тоа ќе добиваат и месечна плата. Средствата за обуката и за платата на ново вработените ги субвенционира Агенцијата за вработување. Дополнително примателите на социјална помош во случај да бидат вработени нема да ја загубат помошта од државата во следните 18 месеци. Предвидени се 440 лица, предвидени се 62 милиони и 40 илјади денари за целата мерка. Мерката трае во просек 9 месеци, но после 9 месеци ние 12 месеци мериме дали работодавачот ќе го намали бројот на вработени и доколку го направи тоа, ние исто така реагираме да врати дел од парите што ги примило од Агенцијата за вработување. Така даваме 3 месеци обука во која што се профилираат кадрите и потоа 6 месеци субвенција во трајање во висина од 19.000 денари. И обврската е потоа 12 месеци по завршување на самата субвенција која што ние даваме. Мерката е наменета за лица кои потешко се вклучуваат на пазарот на труд и лица кои имаат потреба од дополнителни знаења и вештини, како и за компании кои имаат потреба од проширување од нови работни места. По завршување на обуката на работното место, работодавачот е обврзан да ги вработи сите обучени лица за што ќе добие субвенција за вработување во форма на финансиска подршка. По завршување на обуката склучуваме договор за субвенционирање кој трае 6 месеци. Работодавачот за тие 6 месеци ќе добие 19.000 денари во вид на субвенција од која што плаќа до 17.000 денари нето плата и придонесе за таа нетопла или брутоплата и 2000 денари како трошок што го направил за едукација на тоа лице во периодот. Од 2013 до 2016 година со оваа мерка биле опфатени 984 невработени лица, од кои 863 се уште на работа.